Гевгелиското архиерејско наместништво и оваа година организира хуманитарна акција за собирање донации во прехранбени продукти и средства за лична хигиена по повод новогодишните и божикните празници. Поединците и фирмите своите донации можат да ги остават во двата свети храма во Гевгелија и на пунктовите низ гевгелиските маркети. Наместништвото изразува благодарност до сите оние што досега се одзваа на повикот на хуманитарната акција која е во тек. Четврта година поред православните цркви од Гевгелија, со благослов на нашиот надлежен архиерей, митрополит Повардарски Агатангел, организираме една хуманитарна акција која што е во тек и ве повикуваме сите да земете учество кое што е во можност со приложување на продукти, на производи кои што на денот Бадник ќе бидат поделени на семејства кои што живеат во нашата Гевгелија, кои што се во социјален ризик. Акцијата е во тек и позитивно многу луѓе се одзва. Се забележува голем прилог на средства кои што организирано, како што спомнав, ќе бидат поделени на социјално загрозени семејства.